Замрзнувањето на цената на оризот може да им зададе дополнителен удар на земјоделците. Во време кога килограм арпа се продава по 18 денари, половина од оризот стои во амбарите, а тие се уште чекаат остварување на владините ветувања за интервентни субвенции. Замрзнувањето на цената според нив би значело катастрофа за оваа гранка. Секоја надеж би изгаснала за нас оризопроизводителите. Ние не можеме да планираме ново производство доколку немаме некоја идеја и план за покачување на цените. Македонија зависна од увоз на храна, тоа значи дека и цените ги диктираат светските берзи. За сега трендовите се дека цените на одредени производи на берзите ќе паѓаат во наредните неколку месеци, но нема да се вратат на ниво пред ковид кризата. Според научната јавност, замрзнувањето на цените на краток рок може да го заштити стандардот на граѓаните. Долгорочно, потребни се други мерки за производителите и увозниците. Тоа се некои основни мерки кои што можат да државата може да им помогне на увозниците и да на некој начин ги амортизира загубите, бидејќи тие увозници и производители на овие производи можат да издржат со своите залихи до некој определен период без никаква државна интервенција. После тоа државата ќе мора до некаде да интервенира ако сака да го продолжи овој период на фиксирање на цените. Немањето стратегија за оризот за земјоделство тоа значи хаос и намалување на засеаните површини. Она што дополнително ги лути е што нивните 3 денари по килограм арпа зависат и од крајот на политичката криза во државата. Тоа не е имплементирано во собранието. Доколку дојде до имплементација, тоа би значило можда до исплата до крајот на или средината на 2022. А ние мора да ги покриеме трошоците оваа година. Нам не се потребни средства до крајот на декември. Во Кочанско околу 3500 семејства екзистираат од одгледување ориз, а годишното производство се движи околу 16.000 тони.